Вакцините се тренинг част за имуниот систем. Тие го подготвуваат организмот да се справи со болеста при наредно изложување на истата, без притоа да се јават соодветните симптоми за таа болест. Вакцините се даваат уште од мала возраст, затоа што тие предизвикуваат имуниот систем да создаде заштита за определени болести пред децата да дојат во контакт со нив. На овој начин, војската е веќе регрутирана и може побрзо и поефикасно да се справи со микроорганизмот. Принципот на кој функционираат вакцините е едноставен. Се внесува нешто кое што е слично со микроорганизмот од кој сакаме да се заштитиме, имуниот систем го препознава тоа нешто како туѓо и конечно се создава соодветен одговор против него. Наредниот пат кога ќе навлезе патогенот против кој веќе е примана вакцина, имуниот систем реагира побрзо, посилно, односно знае како да се справи со него, бидејќи имуногенот предизвикал идентичен одговор како и вистинскиот патоген. За полесно да се разбере делувањето на вакцините, да разгледаме најпрво што го сочинува имуниот систем. Имуниот систем представува целина од клетки и молекули кои имаат за цел препознавање и уништување на други молекули кои се туги за домакинот. Ова препознавање се врши преку молекули прикажани на клеточната мембрана на клетките на имуниот систем. Ако постои комплементарност меѓу имуногенот и молекулата на клетката, ако тие се одговараат една на друга, како клуч и брава, како делови од сложувалка, постои основа за имунолошка реакција. Овие имунолошки реакции се посредувани од страна на едни други молекули кои се лачат од страна на овие клетки. Делуваат во многу ниски концентрации и за многу кратко време, наречени цитокини. Ова семејство има огромен број членови. Едни делуваат на еден начин, други на спротивен. Некои имаат дејства кои се дополнуваат меѓусебно, некои имаат дејства кои што се поништуваат меѓусебно и така натаму. Разликуваме вроден и стекнат имунитет. Клетките на вродениот имунитет се соднапред зададена специфичност кон одредени туги молекули. Односно, тие веднаш знаат да препознаат нешто туѓо штом го сретнат, бидејќи нивните мембрански молекули се непроменливи и секогаш реагираат кон некои уникатни и непроменливи имуногени присутни на најразлични вируси или бактерии. Заради ова, тие реагираат веднаш, брзо по изложувањето, со ист интензитет и при секое наредно изложување. Стекнатиот имунитет па го сочинуваат клетки кои откако ќе се создадат треба на некој начин да научат кон што ќе реагираат во иднина. Кога ќе се создадат, било што за нив може да биде туѓо и да предизвика имуноотговор, но организмот ги изложува на еден сложен процес на селекција, при кој оние клетки кои реагираат кон своите структури изумираат, а во крвотокот се пуштаат оние кои преживеале, односно оние кои не препознале структура на домакинот. Откако ќе преживеат селекцијата и ќе бидат изложени на нешто туѓо, реагираат на таков начин што дел од нив делуваат во насока на уништување на оно што ја потикнало реакцијата. Тоа се така наречени ефекторни клетки, а дел остануваат за во иднина, односно памтечки клетки. Овие вторите се носители на најзначајната карактеристика на имуниот систем – памтењето. Бидејќи со секое наредно изложување на истиот имуноген, овие клетки придонесуваат кон тоа одговорот да биде побрз и посилен. Вакцините воглавно делуваат преку стимулирање на оваа гранка на имунитетот, односно целта има да го научат имуниот систем да запамти никаков имуноген. Пред да почнеме да ги разгледуваме поединичните видови вакцини, потребно е да ги разгледаме начините на кои стекнатиот имунитет одговара на имуноген. Многу работи влијаат врз тоа како ќе се оствари имуниот одговор. Начинот на внесување, природата на имуногенот, состојбата на имуниот систем на домакинот и многу други фактори. Сите овие водат кон два главни патишта – хуморален одговор, за кој се одговорни Б лимфоцитите, и клеточно посредуван, за кој се задолжени Т лимфоцитите. Овие два одговори, иако се посебни, многу често се испреплетени токму заради факторите кои претходно ги набројавме. Хуморалниот одговор има за цел создавање на антитела или имуноглобулини, растворливи молекули кои имаат способност да се врзат за имуногенот, пошто тој многу полесно може да биде отстранет подоцна од страна на некоја друга клетка на имуниот систем, која поседува посебен рецептор на својата мембрана за антителото. Како што претходно кажавме, Б лимфоцитите се клучни во остварување на овој одговор. Секој зрел Б лимфоцит во циркулацијата поседува еден уникатен имуноглобулински мембрански рецептор, што всушност представува антитело, но врзано за мембраната на клетката, наместо растворено во плазмата. Б лимфоцитот се активира кога имуногенот ќе премости барем два имуноглобулински рецептори на Б лимфоцитот. Тој лимфоцит потоа оди во лимфен јазол, каде продолжува процесот. Тој се умножува и неговите потомци потоа се селектираат во однос на тоа колку се специфични за дадениот имуноген.
Колку поспецифични, толку поверојатно да преживеат. Останатите изумираат. Од преживеаните дел се претвораат во плазма клетки кои интензивно создаваат антитела специфични за истиот тој имуноген, што го олеснува неговото целосно отсранување од организмот, а дел минуваат во памтечки клетки кои при наредна стимулација со истиот имуноген ќе реагираат побрзо и поинтензивно. Постои уште еден начин на активација каде што на Б лимфоцитот му е потребна помош од Т лимфоцит, при кој освен врзување на имуногенот за Б лимфоцитот, неопходно е препознавање на обработена форма на имуногенот од страна на Т лимфоцитот. Понатаму останатото се одвива на сличен начин. Вториот вид на одговор, клетечно посредувањеот, секогаш бара прикажување на антигенот од страна на некоја друга клетка. Најважни клетки со ваква функција се антиген прикажувачките клетки. Тие ги внесуваат имуногените со потекло од надвор во себе, ги обработуваат и ги прикажуваат со помош на една посебна група на молекули. Вака прикажаните антигени можат да бидат препознаени од така наречените CD4 позитивни Т-лимфоцити. Било која друга клетка од телото може да го направи истото, само што прикажаниот антиген потекнува од собствената цитоплазма, како на пример при вирусна инфекција, и лимфоцитите кои го вршат препознавањето се наречени CD8 позитивни. Понатаму, активацијата се одвива на сличен начин. Се создаваат ефекторни и памтечки клетки. Ефекторните CD4 позитивните лимфоцити се нарекуваат Т-помошнички клетки. Како што сугерира името, тие можат да помогнат во трансформацијата на CD8 позитивните лимфоцити во ефекторни цитотоксични лимфоцити преку лачење на цитокини. Цитотоксичните лимфоцити се оние кои понатаму се справуваат со инфицираните клетки. Значи, во сршта на клетошно посредувањеот имун одговор лежи таа група на молекули наречена главен кивносовпадлив комплекс. Исто така, оние CD4 позитивни лимфоцити кои ги спомнавме предходно, можат да помогнат и при отсварување на хуморалниот одговор, што повторно укажува на испреплетеноста на двата типа имуни одговори. Сега можеме да ги разгледаме поединичните видови вакцини. Жива атенуирана вакцина е првиот вид на вакцина која користил Дженер, пионерот на вакцинирањето. Користи ослабени, но живи микроорганизми кои служат за потекнување на имун одговор, но не и заволување. Во ваков вид на вакцини спаѓаат се и биновата вакцина, туберкулоза и заошки. Предности на ваквите вакцини е што предизвикуваат силен имун одговор, доживотен имунитет, најчесто со само една доза. Со тоа се избегнува потребата од ревакцинации. Нивните недостатоци се што се поврзани со компликации, слични како оние кај природното заболување, бидејќи може да се вратат во својата првобитна состојба и потребата од чување во фрижидер. Инактивирани или мртви вакцини се приготвуваат со мртвување на микроорганизми со топлина или хемиски средства. Овие микроорганизми може да потекнуваат имун одговор, но не може да се размножат во организмот. Тука можеме да ги вброиме вакцините против колера, хепатит Б и чума. Побезбедни се од предходните и се доста стабилни, односно не е потребно да се чуваат во фрижидер. Во споредба се на второ место за живите атенуирани вакцини во однос на имуниот одговор и обично се потребни ревакцинации. Третата група на вакцини припаѓа на вакцините кои содржат подединици на микроорганизмите. Токсоидните вакцини содржат субстанции кои ги испушта бактеријата по нивното прочистување и неговата активација за да се формира токсоид. Таков е токсинот на дифтеријата и тетанусниот токсин. Во минатото се користеле животински противотрови за овие болести. Ваквите вакцини го подучуваат имуниот систем како да препознава бактериски отрови. Вакцините со делови од бактерии или вируси, како оние за хепатит Б и магарешка кашлица, се со голема специфичност која резултира со мала шанса од несакани реакции. Недостаток на овие вакцини се должи на тежината на нивниот развој. Конјугирани вакцини се оние кои користат комплекс од микроорганизам и протеински носач. Такви се вакцините за хемофилус инфлуенца тип Б и стрептококното воспаление на бели дробови. Предноси на овие вакцини е што помагаат на имунитетот кај новороденчиња за да биде способен за препознавање на одредени бактерии. Како и предходните, и овие тешко се развиваат. Вакцини кои се тестираат се вакцини кои содржат ДНК и рекомбинантните векторски вакцини. Вакцините со ДНК користат генетски материјал од микроорганизмите за потекнување на имун одговор. Релативно се ефтини за производство, а потекнуваат квалитетен одговор.
Рекомбинантните векторски вакцини користат комбинација од генетски материјал и умртвени вируси или бактерии. Во предности им се вбројува тоа што имитираат природна инфекција. За жал, овие вакцини се уште не се достапни. Ретко кога некој друг новитет во медицината не се заменува после 5 или 10 години. За вакцините, напротив, постојано се наоѓаат нови начини на реализирање на еден концепт кој бил обидуван уште од многу одамна.